Благодарам, подпредседателка. Веќе неколку денови зборуваме на тема енергетика. Предлагаме амандмани, за жал вие не ги прифаќате. Повторно за јавноста, овој амандман го бараме за да се обезбедат средства во висина од 1 милијарда денари за финансиска поддршка на АДСМ со цел покривање на дел од трошоците за производство на електрична енергија за домакинствата и малите потрошувачи која ја продава на универзалниот снабдувач Евана Хоум. Многу се зборуваше и моите колеги зборуваа, не сакам да се повторувам. Значи, ние ги предлагаме овие амандмани со најдобра намера. Да се помогне на Елем. Јас минатите години, не бевте вие министри тука, заменикот беше, бидејќи доаѓам од Битола, предлагав многу често амандмани, проекти кои што оваа власт во 2016 во планот за живот ги вети. Одговорот од заменикот министер беше дека АДСМ има свој буџет, меѓутоа се покажа дека еве имате вие право да интервенирате како министерство од државниот буџет да се префрлаат пари. Така да ние ова го бараме не заради тоа што посакуваме да се случи, да се продлабочи оваа енергетска криза. Дај Боже да не се случи. Меѓутоа податоците говорат дека е неминовна. Еве колегите претеници зборуваа дека веќе денес веќе се пуштаат информации за колкаво ќе биде покачувањето на цената на струјата. Ние интервениравме со закон во летото, во јули, која го намаливме ДДВ-то од 18 на 5%, меѓутоа да не се заборави дека во тој закон напишавме дека во 1 јули 2022 веќе ДДВ-то ќе се врати на 10%, значи ние веќе ќе имаме одредено покачување, а во 2023 повторно на 18%. И дека овде сакате да прикажете, да релативизирате, дека се превземаат мерки да се среди оваа криза, јас сакам да прочитам еден мал дел, не сакам она што е целта на овој документ, туку што е во него напишен. Вчера ВМРО-ДПМН не направи еден прес и покажа еден документ кој што се однесува на одредени безбедносни планови во одреден случај. И во тој документ напишано е во услови на енергетски колапс и рестрикции. Се ќе речете може тоа е некое екстремно предвидување во случај ако се случи, меѓутоа ние ви викаме дека состојбата е буквално пред колапс. Јас сега неколку ќе ви прочитам информации. Информациите се од Регулаторната комисија за енергетика, односно од извештајот за 2020, за 2021 се уште негото се разбира. И како тоа, кои се причините и како тоа да се надмине, односно дали може да се надмине со ова што до сега го имаме како мерки. Имено, ако се спореди со 2019 година, производството на електрична енергија од термоцентралите е намалено за 15,6% вкупно. Ова намалување се должи на намаленото производство на електрична енергија од термоцентралите на јаглен, кое што во 2020 година изнесува 2506 гигават часови. Сега само се една споредба, ако тоа се спореди години уназад, например 2013 било 5113, 2014 4535, слично 2015, 2016, 2017 огромен пат имаме во 2020, 3642 само во производството на Елем. Увозната зависност 2020 година 37,38%, во 2019 била 24,39%, во 2018 26,02%. И зашто е ова вака? Дали само заради неспособноста на менеджерскиот тим на предсена АД Елем и потоа командно и надолу? Да, и на РЕК Битола, макар да на Осломеј се смена директорот, а таму производство на јаглен немаме. И сега пласирате некоја зелена енергија, а дали знаете, моментално со ова бројка на фотоволтаици што е инсталирана во Македонија,
колкаво е инсталираната капацитет во мегавати. 31,5. За да споредам со еден блок на рек Битола, еден блок на рек Битола е 235 мегавати. Овде 100 и нешто постројки се 31,5. И сега дали само неспособното раководство на АД Елем, па надолу сите, или нешто друго? Дали ова намерно направено? Намерно е, сега ќе ви кажам зошто. Заради тоа што ги менувате стратегиите на дневна основа. Првично беше во планот за живот дека ќе инвестираат во рек, ќе отварат рудници. После направија една стратегија за енергетика, каде што предвидува дека Осломе ќе се затвори во 2020 и еве се затвори, а рек Битола до 2025. Дури премиерот нели кажа на говорница дека постепено рек ќе се затвара. Не мислејќи на тоа ќе се вложува во фотоволтаици. Па толку мегавати, факт е дека тоа не е направено. И сега вие пуштате по медиуми, ќе се прави во Штип 13 на 13 километри, убаво е зелена енергија. Немој некој да ми ваѓа од контекст тоа што го зборувам. Но ние не сме, далеку сме од субституција на она што е базна енергија од термоцентралите и она што ќе биде зелена енергија. И не требаше, затоа велам дека е намерно направено. Намерно направено за да може да се влечат пари од европските фондови, односно се земат кредити од ЕБОР. Да, ЕБОР твитна, нормално ЕБОР ќе твитни, се зема кредит кај ЕБОР. Се дали ова е решливо, односно во контекст на она што ние го дадовме како амандман. Без да ја замарам јавноста и вас со гигават часови, со мегавати и слично, јас до вас, министре, многу ве почитувам, интелектуалец, со сиот ваш капацитет, да ми одговорите дали ова сега што ќе ви кажам е можно. Велиме 900.000 тони јаглен ќе се увезува. За еден блок на рек потребни се 6.000 тони дневно. Тоа значи дека ќе е потребно дневно 230 тонски камиони, значи, дали ме слушате, луѓе? 200 камиони, шлепери, 30 тони товарени дневно да доаѓат во рек Битола. То возможно е, еве, вие со сиот ваш капацитет, кажете ми дали ова возможно. Наредниот ден нови 200 за еден блок. Ако рек одлучи трите блока да ги пушти заедно, 200 по 3, 600. Ова е невозможна мисија. Јас вчера доаѓав од Битола, 3 камиони таму за овај експресниот пат што се прави Фариш градско, 3 камиони имаше цел сообраќај се блокира, се чекаше да се извршат манипулации. Не 200 камиони. Па едно време железница ќе се активираше. Ова е неверојатно. Неверојатно е што го правите. Буквално ако само да се стиша нешто јавноста, се пласира некоја информација, сега тендерот не се јави никој, сега нов тендер 290.000, па луѓе, невозможна мисија е ова. И од една страна сте контрадикторни, од една страна ќе тераме зелено сценарио, огромни суми се одвоени, нити знаеме како ќе се трошат, во што ќе се инвестираат, програмата допрва ќе се прави. Од друга страна, сега леле мора сега јаглен да се набави. Значи, лутате. Затоа се последиците во енергетиката. Бидејќи немате конзистентни ставови. Ако сте почнали да го поддржувате столбот на електроенергетскиот систем во Македонија, рек Битола, требаше да правите инвестиции. Имам нареден амандман, ќе ве потсетам на многу работи кои што сте ги кажале, не сте ги оствариле. И то се манипулира со бројки, една бројка, друга, неверојатно нешто. Така да затоа ве замолуваме уште еднаш да го погледнете овај амандман, бидејќи не кажуваме црни сценарија,
Кажуваме реалност. Ова ќе биде реалност. Ви благодарам.